По 66 години театар во Штип, Шекспир за прв пат ќе се игра на сцената. Премиерно овде ќе се изведе претставата Ричард Трети, во режија на еминентниот бугарски режисер Пламен Марков. Познавајќи го начинот на работа на професорот Пламен Марков, затоа инсистирав не само да се постави Шекспир во Штип, инсистирав тоа да биде човек кој што најдобро го работи тоа. Ми се исполни една моја долгогодишна театарска желба која ја имаше во мене уште како студент, а тоа беше да работам со професорот Пламен Марков и замислете, после 20 години, еве ме и тоа на сцената, во мојот театар, во нашиот театар, желбата ми се исполни. По Хамлет, Ричард Трети е најдолга драма во опусот на Шекспир, а Марков овој пат историската драма ја прилагодил спрема условите и времето. В нашия Ричард Трети няма мечове, няма копија. Во нашиот Ричард Трети нема мечови и копија, нема царски круни. Односно, ние не правиме историска пиеса. Се разбира, со почит кон класиката и класичните текстови, но сепак акцентот останува на борбата за власт. В нея става дума за борбата за власт. Не сме работили с исторически достоверни костюми, тоест това не са костюми. Не сме работеле со историски костими, туку се многу осовремени, прилагодени и на времето на Ричард, но и на подоцнежниот период. Сме ползвали така характера на костюмите од, не даже од времето на Ричард Трети, од малку по-късни епохи. Токму предизвикот да се постави Шекспир во Штип беше предизвик за целата актерска екипа. Како актер кој го игра Ричард, беше односите со другите ликови внатре во самата пиеса. Изградени се на принцип: ти ми вршиш работа, ти си ми пријател. Изборот и самиот процес е убавина. Убавина и едно чувство на игра, на разиграност, а и по самата природа театарот е игра, да го сместиме тука, и животот е игра ако го сватиме сериозно. А игра во која што ние сме и влогот, истовремено и влогот и добивката. Премиерата на претставата е во недела, 4 јуни, со почеток од 20 часот во Штипскиот народен театар.